Утре стартува собраниската расправа за ребалансот на буџетот во Комисијата за финансирање и буџет. Пратеничките групи до вчера имаа рок да поднесат амандмани. Според информациите од собранието, до сега се поднесени до 1000 амандмани. Најголем дел од нив биле поднесени од ВМРО, ДПМН и неколку од УИ. Од ВМРО ДПМН е вела дека многу од амандманите се значајни за градот Скопје. Сметаа дека новата влада скратила многу средства за значајни проекти за главниот град и затоа истите се поднесени како амандмани. Се надеваа дека ќе бидат прифатени од мнозинството во собранието, бидејќи се во полза на граѓаните. Како позначајни и приоритетни ги издвоивме изградба на ново училиште во Аеродром, реконструкција на средните училишта во Драчево, Ѓурче Петров и Аеродром, потоа реконструкција на универзалната сала, набавка на 30 електрични минибуси и 12 електрични автобуси, изградба на неколку кружни текани зградот за полесен проток на сообраќајот, нова пожарна станица во Киселавода и Бутел, изградба на велосипедска патека Киселавода Центар Ѓурче Петров, водовод во Газибаба Нерези Карпош и Ѓурче Петров, изградба на патот од Американската амбасада преку Момин поток и индустријската зона до обиколницата, како и други проекти кои што произлегуваат од барањата на граѓаните. Од ВМРО ДПМН е сметаа дека овие амандмани, но и сите останати кои се однесуваат на останатите градови и сите граѓани, се реални и упатуваат апел до владата и до парламентарното мнозинство да се обезбедат средства за реализација на овие значајни проекти. Од СДСМ пак велат дека додека мнозинството граѓани живееше под прагот на сиромаштија, во долгови и со блокирани сметки, функционери од ВМРО ДПМН нивните пари ги трошеле на ручеци со екзотична и ексклузивна храна, на скапи хотели, костуми, чевли и спа третмани, потполно игнорирајќи ги потребите на граѓаните. Социјал-демократскиот сојуз на Македонија преку новата влада што ја предводи става крај на ваквиот безобразен однос кон парите на граѓаните. Ребалансот на буџетот ги крати непотребните и скапи трошоци, а парите се враќаат назад кон граѓаните. Со ребалансот ќе се обезбедат пари за трајно решавање на проблемот на стечајните работници. Околу 70.000 граѓани веќе од септември ќе добиваат минимална плата од 12.000 денари, ќе се зголемат средствата за подигање на ученичкиот стандард и повисоки стипендии и школарини. Според предложениот буџет се предвидува растот да изнесува 2,2% наместо првично предвидените 3%, што главно ги одразува ефектите од пролонгирањето на домашната политичка криза врз економијата. Предвидено е кратење на расходите од 48,7 милиони евра и на капиталните инвестиции за исто толку, а предвидено е да се реализираат сите веќе започнати инфраструктурни проекти. Со ребалансот на удар се непродуктивните трошења, се намалуваат сите непродуктивни расходи на владата и институциите наменети за патувања, репрезентации, економски промоции и рекламирања. Речиси 7 милиони евра ќе биде покус буџетот на премиерскиот кабинет, а кабинетот на председателот на државата ќе има помалку 95.000 евра за трошење. Со ребалансот, најмногу пари се кратат од Министерството за образование и Министерството за внатрешни работи. За 3,7 милиони евра е скратен буџетот на Министерството за култура. Вкупно 17,9 милиони евра повеќе од проектираниот буџет за годинава ќе добие Министерството за труд и социјална политика за да ги реализира предвидените програми до крајот на годината. Министерството за економија добива 3,9 милиони евра повеќе, додека пак буџетот на Министерството за здравство се зголемува за 4,4 милиони евра, а на Министерството за информатичко општество и администрација е зголемен за 2,5 милиони евра.